со пет гласа за, Комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања донесе одлука да му предложи на Собранието да гласа за одземање на мандатот на пратеникот Никола Груевски, бидејќи бил осуден на 2 години затвор за случајот Тенк. Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ ја напушти седницата на комисијата по говорот на екс-претседателот на Собранието, а сегашен актуелен пратеник Трајко Вељановски. Тој истакна дека станува збор за политички монтиран процес и дека се врши политички притисок врз правосудството и дека пратениците на опозицијата ќе гласаат против одземањето на имунитетот на почесниот претседател на партијата Никола Груевски. Република Македонија денес, за жал, нема самостојни и независни судови, а пратениците се судат во политички мотивирани процеси заради искажано мислење. Пресудата за пратеникот Никола Груевски е донесена во процес во кој ниту е докажана штетата на државата, ниту е докажана некаква материјална корист со кој што противправно се стекнал пратеникот. Денес тука треба да се допоништи демократијата, тука треба да се дополни погазувањето на демократијата, почнато преку газењето на судството, правото и правдата во Република Македонија. Тоа се политиките на оваа власт кои ги водат на ова парче македонска земја. По обвинувањата на Вељановски дека ова е прв пат во парламентарната историја да се одзема мандат врз основа на пресуда во која нема никаков доказ дека осудениот има земено пари или дека ја злоупотребил службената положба, пратеникот на СДСМ Александар Кирацовски побара веднаш да се гласа по единствената точка на дневен ред. Најпрво и пред се сакам да ги демантирам сите обвинувања на мојот колега кој што имаше претходно излагање. Обвинувања кои што ги истакна во неговата изјава за извесен политички прогон врз било кого и напротив да истакнам дека во Република Македонија после долго време, како никогаш досега, владее законот, позитивните законски прописи и правдата. Иако пратениците од сега независната група не се членови на Комисијата за мандатно-имунитетни прашања, дел од нив присуствуваа на седницата. Пратеникот Сашо Василевски рече дека е избрзано закажана седницата за комисијата и дека тие како пратеничка група се против одземање на мандатот на Груевски, со што е неизвесно дали ќе се обезбеди потребното двотретинско мнозинство.